Значи, девойките ги дече добра работа во вертикален наглед. Значи, тие што ќе гледат видео дали на компјутер, дали на лаптоп, буквално рип. Зошто? Пошто гледав доста македонски јутјубери како снимаат вертикален влог. Па исто така решив јас кај мене на канал да пробам еден вертикален влог. Така да ставате лайк, ставате сабскрајб, бидејќи ние сме најака фамилија во Скопје, а и пошироко. Јас денес сум кај баба и само што завршив со доручек, сега тоа е 9:15. А јас треба да снимам три видеа неделно, што од петок а плюс треба да правам писмена работа по математика во понеделник, што само петок и недела ми остануваат како слободни денови, бидејќи во сабота идам на германски и едноставно не знам како ќе се снајдам со сето влогање, пошто треба да учам, пошто следната недела ќе ни ги заклучуваат оценките. А јас за треба да правам проектна задача нешто за пракса, ама јас уште брат немам ни почната со пишување, така да ако некад видите отсутство на видео, да знаете дека не е до мене, да знаете дека не е до мене, дека е до тоа што цело време сум натрупан со секакви обврски, буквално вчера со татко ми го правев мојот очак и живци извадивме, пошто гумата не кеше да се залепи, па ногарката ми се скрши. И ето други работи. Ама најглавно од се што сакам да ви кажам, ако видите отсутство на видео, да знаете дека сум малце хаос со обврски и дека може би ќе има видео, али не толку често. Тоест, после нова година има да има 100% ќе има видео, тоа е сигурно. Исто да сакам да ве известам дали, тоест да ме известите вие на мене, дали сакате кај мене на канал да има гейминг или па вака влог или статични видеа. Многу е зезна да си јутубер, као... Добро, не е зезна тоа кога работиш со љубов, ама кога работиш со омраза, не е убаво. И едноставно, само вака да го земам ова, дрипотот. Пошто не ли ви учев како ми јадите пат се става дрипот. И сега вака. Буквално јас сакам да се зарашам ова полугодие, сакам да го зарашам со тобоценки, пошто сакам тројки во дневник. Та, не овозе. И тројка оценка ми брат, шо има везе? Тројка е тројка, кој ти ја дава? И буквално само сакам да ви кажам дека кај мене на канал ќе има секакви глупости, се и се што ќе има, ама сега ќе ви кажам нешто. Дали сега ќе ви кажам нешто. Знаете ли кога го правев оној пренкот кој се заебава со луѓе, па вчера некој си човек што му дзвонил за телето, ми се јавува, ми вика добар ден, и викам добар ден, добар ден, кој е на телефон? Он ми вика од Нагоричани, од Комановско село бил. И ај падни уште еднаш да ти имам дрипотот. Буквално човекот беше поштен, а јас го изнаврѓав, значи све животи го направив. И едноставно не знам како да ви се заблагодарам за целокупната поддршка која ми ја дадете, бидејќи имаме 34.000, да, последен пат го имавме 32.000 прегледи и буквално нема да кажам ако не ми е мака и дека мило ми е на душа што за толку краток период направивме 245 сабскрајбери и упаљач. У срцето е. Не ме ключе тот подрум. О, па еве го. А на фотелјот ја. Приватно. Не ти ме ли чорапи ти смрдат, ге шум и нешто смрди? Не е, вен ти јадове. Бабо. Чорапи. Ама бабе чорапите се твои, бабичка. Многу Бабо, ми на се... видео ми го кажеш што бе? Па добро, згаси го, па ќе си поснеш па. А бабе, многу ми смрди, бабе, многу. Чорапите се, ја па викам ветијагава, не ли на кона кожа. Ама не е ветијагава. Немај, бабичка, многу, да видам, да најдам некои други, ако на овој, овој, како онако, кај ќе туриш Ама ме изнавра ја? Јак, и така ти... Ама ме изнавра ја? Па добро, ја си почни си пак, избриши го. Ајде видам ја да најдам иди чора да ти да... Значи, баба ми не е баба ако не ти сиеме нешто, брат. Значи, се нервирам, бурас.
Значи, чорапите ми смърдале, пак ги сменам бе жено. Лелева, значи, толкова добър сценарий имам, що баба ми го заева. Па не ми смърда чорапите, може не извините се, що ми лажа. Ова е дискриминация. Леле, како ми се дървила на Макс, ей. Баш на видео ми кажа бе брат. Айде, не иде газ битно видео. Не, ова не иде газ. Ова иде нервоза газ. Наместо позитива газ, нервоза газ. Оличен, фантастичен, супер влог, къде што баба ми изнаврия на Макс. И още еднаш, ако падне телефонът от дриподът, има да го читам ли с прозора. Здраво, денес я ке сборам на YouTube, веке одам на творам, а никад не прекинав я да го раме и хейтери, мазла, всеки ве дробам гли, да ве научам вака, 5 години хаслам без мака, а тие што зборите не ме знаете, а да ние денес да се запознаеме, пеем или едитирам, програмирам, во се сум най-добър, я ви гарантирано, па некои думат познати, па никой не ги знае, главите им се у облаци, едностранно момче да ме научи, все още съм на врвот и все още не съм се накурчил. Вертикален влог, отиде обрато. Ай брен, да има асален позитива влог. Буквално, надвор, дува ветър, а аз седам, ке ставам капата. Абе не ме ругайте, убав съм. Ама убав, колко... Ко изкочи на Барновци, нема вези. Ки аз газе в полночет. Прекини бе. Брат, за ладно е брат. Дванаесет апостоли, само две апостолки. Танга папочи, загадни прости, не чова нивата на баба. Че да видим дали е здрав жив. Ева го тъча като шовирък, да го правихме с отата. Твърда му е гумата. Окей, позитива газ. Я се идвам дома, се пикам у кеве и не изкачам 2 месеца. Това беше това за вертикален влог. Ако ви се допадна, ставате лайк, ставате субскрайб, а ние се гледаме в наредна прилика утре. Аз следно идвам. Пис, бро, леле.